Граѓанското здружение Грин ОРГ поднесе барање за распишување на референдум на кој граѓаните на Кочани ќе имаат можност да се изјаснат дали се за или против изградбата на мини хидроцентралата на Мала Река. Барањето е поднесено и доставено до Советот на општина Кочани, информираше Ана Симонова, претседател на здружението Грин ОРГ. Поднесовме барање до Советот на општина Кочани да распише референдум за изјаснување на граѓаните дали тие се за или против изградбата на мала хидроцентрала. Со ова сметаме дека ќе се надокнади пропустот што е направен во документацијата за изградбата на хидроцентралата, односно немање јавна расправа, ниту пак некаква документација од тоа што тие тврдат дека е одржана јавна расправа, која што е задолжителна, значи барем записник или извештај кои што се соодветни документи по одржување на јавната расправа. Инаку, пред неколку дена Основното јавно обвинителство во Кочани ја информираше јавноста дека немаат утврдено законски неправилности за изградбата на мини хидроцентрала на Мала Река и дека истата ќе се гради, за што општина Кочани е должна да ја дозволи нејзината изградба. Сепак граѓаните остануваат на ставот дека цврсто ќе се борат против изградбата на мини хидроцентрала на Мала Река на браната Градче. А преку референдумот кој ќе се распише, граѓаните ќе го кажат своето мислење.